Добро дојдовте на фреквенцијата на првиот програмски сервис на Македонската телевизија. Ја започнуваме првата емисија од серијалот насловен Медијатека. Дали не следите со полно внимание? Или можеби во исто време комуницирате на Viber или токму сега на Facebook ставате лайк на објавена фотографија? Да не бркате рекорд на омилената видеоигра или сте закачени на некој од интернет пребарувачите? Многу е веројатно дека додека преку ТВ приемниците со тон и слика влегуваме во вашите домови, вие во исто време користите барем уште еден медиум. Живееме во време на нова технолошка и информацијска револуција. Димензиите на тој развој се фрапантни. Логично и неопходно е да се постави прашањето за степенот на вклученост на децата во отворените сервиси на информации. Овој простор се потешко се регулира и контролира во насока на заштита на децата. Колку и што гледаат децата на телевизија? Колку време се закачени на интернет? Кои интернет сајтови најчесто ги посетуваат? Колку децата се свесни за емоционалниот, психолошкиот и социјалниот ефект што го имаат медиумите врз нив? Како да се справиме со глобалната машина која го обликува односот на децата кон стварноста? Едноставно и единствено, со медиумско описменување. На децата им треба образование за медиумите. Целта на серијалот емисии Медијатека е алармирање за потребата од медиумска писменост, актуализирање на оваа тема и иницирање дискусии. Ке ги слушнеме размислувањата на учениците, ставовите и сугестиите на експертите, искуствата на родителите. Почнуваме. Медиум и медиумска писменост е темата на првата емисија Медијатека. Наши соговорници се ученици од Основното општинско училиште Гоце Делчев од Скопје, ученици од гимназијата Орце Николов и господја Емилија Петреска Камењарова од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, поточно раководител на оделението за човекови права и медиумска писменост. Добро ни дојдовте, се надевам дека пријатно се чувствувате во нашето студио и се надевам на одлична дебата. Добро ве најдовме. Неспорно е дека новите генерации млади луѓе без мака ги користат и манипулираат со медиумите на современото живење. Децата заспиваат гледајќи омилен цртан филм на телевизија, играат видеоигри на таблет, учат јазик гледајќи клипови на интернет, како од шега креираат и комуницираат преку Facebook профилите. Од рана возраст користат, или ако повеќе сакате, им се даваат на користење мултимедијални средства за комуникација. Но дали нивната медиумска писменост е на ниво што ќе им овозможи безбедно користење на медиумите? Дали знаат како да се заштитат од прекумерно, несоодветно изложување на големиот проток на информации што неконтролирано стигнува преку медиумите? Дали? Денеска ќе зборуваме за медиумите и медиумската писменост. Да ги чуеме мислењата и размислувањата на нашите гости. Пред да ја започнеме емисијата, само ќе ви порачам да ги исклучите мобилните телефони кои што ги имате кај себе. И кога сме веќе кај мобилните, да не има некој од вас кој што не користи мобилен? Така, доволно беше вашата реакција, вистински одговор ми дадовте, за среќа или за жал, го знаев одговорот на ова прашање. Ајде ќе започнеме вака. Дали се сеќавате, или можеби ви кажале ли еве вашите родители, на која возраст почнале да ве анимираат со помош на телевизијата, телефонот, видеоигрите? Ајде ќе започнеме од тука. Јас сеќавам дека уште од рана возраст ми има даден телефон и причината за тоа беше бидејќи кога бев мала, не сакав да јадам и се бунев и кога ќе ми го даде телефонот, многу ќе се занесев во играта и со тоа ќе заборев дека всушност јадам. Така, добро, некој друг да слушнеме? Ајде повели. Па, ја како мал не сум спортивно, ја не сум растен со таа технологија, телефони, таблети, бидејќи мене тоа не ме привлекуваше. Мене поише книги, фудбал ме привлекуваше и не сум растен со таа технологија, но брат ми е растен сега со таа технологија и исто он користи мобилен телефон, iPad, сите тие. Така, добро, никој друг еве сака? Ајде повели. Јас се сеќавам кога првиот таблет го добив. Тоа беше некаде во второ оделение и ми беше многу интересно, бидејќи
Предходно на тие телефони што не беа на тач, не можеше да се симнува игри. И вака сега на тој таблет можев да симнувам која игра ја сакам и можев да играм таа игра што ја сакам. Така. За да не се чувствувате ве вака дека ви испрашувам и ве потпрашувам, еви јас ќе прочитам една кратка дефиниција за тоа што е медиум. Медиум представува посредник, спроводник или средство. Тоа е канал низ кој циркулираат информациите. Медиум е нешто што користиме кога сакаме да комуницираме индиректно со другите луѓе. Ајде вака, сега ќе ги вклучиме малку и повозрасните. Ќе ми откриете ли што е се според вас медиум? Па би рекол дека во денешницата медиум представува всушност се околу нас што може некако да ни пренесе информација. Тоа може да се од нормален човек кој што нешто ќе ни каже до нели секако познатите весник, телефон, таблет и така натака. Добро, некој друг? Ајде повели. Јас би сакала да спомнам дека исто така и што е најмалку и фоирите на пример од супермаркетите ни се еден вид на медиум Така. што ни даваат информации за околина. Интересен одговор. Добро, некој друг? Ајде, Луѓето се еден многу изоставен медиум. Јас мислам бидејќи тие можат да ни дадат многу информации свесно или несвесно, ако ги наблюдуваме детално може да добиеме најразлични информации кои нели не сме ни свесни дека ги примаме или ги даваме. Така, добро. Некој друг ќе ни открие што е медиум еве за вас? Па исто така можам да кажем дека и билбордите се на некој начин некој вид на медиум, бидејќи Така. ни даваат информации за некој попуст или нешто што се случува околу нас. Одлично, мора да признаам дека навистина сте креативни и инспиративни во вашите одговори. А еве кога говориме за медиумите, да слушнеме нешто повеќе за улогата на медиумите во животот на младите и колкаво е значењето на медиумската писменост. Медиумите играат значајна улога во животот на младите. Музиката, телевизијата, интернетот, видеоигрите, списанијата и другите медиуми имаат огромно влијание врз начинот на кој го гледаме светот и тоа уште во раното детство. Токму затоа медиумската писменост станува важен елемент во личниот развој на секој човек. Таа представува способност правилно да се разберат, анализираат и користат пораките што ни ги испраќаат медиумите од нашето обкружување, како и способност правилно да ги употребуваме медиумите, да креираме и да објавуваме медиумски содржини. Медиумската писменост ни овозможува да се запознаеме со различните видови медиуми, да разбереме како тие функционираат, како ја создаваат медиумската реалност, на кој начин произведуваат вести, како одлучуваат што е важно да се објави, а што не. Доколку сме медиумски писмени, лесно ќе умееме да ги препознаваме лажните вести во морето од информации и полесно ќе се заштитиме од манипулации и пропаганда во медиумите. Медиумската писменост не оспособува правилно да се заштитиме од опасностите кои не демнат на интернет. Медиумската писменост ни овозможува и самите да бидеме медиуми и да создаваме медиумски производи, видеа, фотографии, блогови, квизови, игри и на тој начин да бидеме активни граѓани и да ги споделуваме нашите ставови и мислења за сите теми и прашања кои не интересираат. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги има законска обврска да ја поттикнува и промовира медиумската писменост. Госпоѓо Петраска Камењарова, какви се активности имате за да ја исполните оваа обврска? Да проговориме за вашите надлежности за програмата. Да, па некаде од почетокот на 2014 година агенцијата во која што работам и која што се занимава со регулација на пред се традиционалните медиуми, така сега се нарекуваат, и тоа дел од нив само радиото, телевизијата и другите аудиовизуелни медиумски услуги, доби надлежност да работи, законски да работи на поттикнување на медиумската писменост, и она што сметам дека е исклучително добар аспект на таа законска одредба е обврската за поттикнување е лоцирана преку соработка со сите останати субјекти во државата кои што имаат некаква надлежност или кои што се заинтересирани за подигнување на медиумската писменост во Македонија.
Нормално, првите чекори кои што ги направивме беше да испланираме како ќе работиме во таа сфера и направивме најпрво една програма во која што активностите кои што ги испланиравме ги предвидовме да одат во три правци. Едните се за подигнување на свеста кај јавноста за медиумската писменост, едната е соработка и координација, така се вика тој сегмент, и третиот е следење на трендовите во медиумската писменост и почнавме од следењето на трендовите, бидејќи тоа подразбира изработка на истражувања. Значи, ако нешто сакате да работите, треба најпрво да направите проценка каква е состојбата по тоа прашање и направивме најпрво истражување на нивото на медиумската писменост во Македонија кај возрастната популација над 16 години. Добивме некои многу интересни резултати, кои што покажуваа, например, дека многу од луѓето се свесни за тоа како известуваат медиумите, да речеме и прават проверки, значи не се целосно, односно имаат веќе одредени знаења за тоа како критички да им пристапуваат на медиумските содржини, но некако не покажува, бидејќи сегментот медиумската писменост во себе има и сегмент на активност, активно учествување како граѓани во демократско општество, некако тука во тој дел не беа многу активни. И од тука натаму, нели, таквите информации кои што ги собравме ни помогнаа за градење на нашите политики. Следното што го направивме беше да прилагодиме повеќе видеоматеријали, повеќе видеа, пред се концентрирани кон децата од основните, пред се нижите оделенија, во кои што на еден многу интересен сликовит начин преку еден анимиран лик кој што ние го викаме Јове, инаку изработени се тие спотови од една Европска асоциација за заштита на интересите на гледачите, таму се вика Джек. Значи, ние ги направивме тие спотови за Јове на македонски, за да можат децата да се информираат што е тоа всушност медиумска писменост, со што се соочуваат кога се некаде, кога користат некој медиум, како да внимаваат, како да се заштитат себе си. Третата работа која што ја направивме и на која што мислам дека е исклучително важна е да направиме мрежа за медиумска писменост во Македонија. Значи, ние не сме првите кои што работат на медиумска писменост. Пред се подолг временски период работат повеќе граѓански организации и образовни институции, тоа приватни најмногу, и кога го отворивме прашањето за постување на мрежа, бевме исклучително задоволни што добивме сега веќе на почетокот 35, сега веќе 40 и повеќе членки има мрежата, во кој што влегуваат и Министерството за образование, и Министерството за труд и социјална политика, Агенцијата за филм, Дирекцијата за заштита на личните податоци и десетина медиуми, и 2-3 образовни институции и останатите се граѓански организации кои што работат на ова прашање. Значи, еден куп луѓе, еден куп организации, многу активности. Одлично, јас би посакувам да продолжи да се зголемува мрежата и секако да бидете најуспешни во нешто што работите. Да, ајде повторно ќе ги вклучиме тука и учениците од Основното општинско училиште Гоце Делчев и од гимназијата Орце Николов и тоа да ни кажат зашто ги користите еве медиумите? За забава можеби, за комуникации, за добивање информации? Според мене најмногу ги користиме нели социјалните мрежи, најчесто за да комуницираме меѓусебно, се допишуваме нели. Исто така споделуваме различни фотографии и така натаму, значи различни видови на информации. Добро. Ајде, сакаше ти повеле? Освен за забава, исто се користи за помош при школувањето, бидејќи многу проекти нели мора да ги изработуваме без медиумите, тие нема да бидат возможни. Така. И за домашно исто. Сосема е невозможно да го замислиме денес животот без социјалните медиуми. Но еве, дали гледате телевизија, можеби? Читате ли весници? Весници не читам воопшто, но телевизија се разбира гледам. Не толку често би рекол навечер, например, пред спиење би гледал телевизија и најчесто забавни програми. Така. Ајде да ги слушнеме и другите, можеби од оваа страна некој. Зашто еве најчесто вие ги користите медиумите? За забава повеќе, да гледаме на различни социјални мрежи, слики, видеоклипови, да се допишуваме со другари и со така за домашни, како што кажам. Така. Колку често еве се наоѓате во ситуација да седите со вашиот далечински управувач пред ТВ приемниците? Па не толку често колку што ги користиме телефоните. Повеќе ги користиме телефоните бидејќи на нив можеме да се избереме што сакаме да гледаме, што сакаме да правиме. Но на телевизија се прикажува само и
можеме да го гледаме тоа што се прикажува. Добро. Па можам да кажам дека порано гледав многу повеќе телевизија, а сега повеќе сум кон социјалните мрежи и телефоните. И како што кажа, можеме повеќе да избираме што сакаме да гледаме и има голем избор за тоа што не интересира. Така. Од сите овие ваши одговори можеме да добиеме впечаток дека некако и интернетот ви е најблизок од сите медиуми кои што и претходно ги споменавме. Зошто е тоа така? Јас мислам дека е така бидејќи на интернетот е неограничен, има многу повеќе избор на серии, филмови и заради социјалните мрежи најглавно. Епа интернетот во денешно време е еден вид на тренд и кога сите наши врсници го користат интернетот, мислам и ти не сакаш да пропуштиш нешто и ти го користиш. Да бидеш аут, што би се кажа. Така. Добро. Тоа е доста лесно пристаплив и затоа би рекол дека тоа е една од поголемите причини заради која што повеќе сме на него и исто така имаме поголема слобода на него. Можеме да избереме што сакаме да гледаме и тоа. Така. Можеби најлесен начин да оставите впечаток во јавноста. Да, не би се сложил. Зошто? Па бидејќи во јавноста да се остави впечаток, подобро е во живот да се остават впечатоците за себе си, но во ред да, и тоа има значителен придонес. Добро. Уште некој ќе ни го сподели своето размислување? Добро, во тој случај јас ќе ви споделам едно лично искуство. Утрово кога станав, прва работа што ја направив е го земав мобилниот телефон и проверив што има ново на социјалните мрежи. Сакам и вие да бидете искрени во вашите одговори на прашањето кое што ќе ви го поставам следно. По колку часа еведневно поминувате со телефонот вклучени на социјалните мрежи и во кој дел од денот најчесто? Јас би кажала највеќе пола и повеќе од денот и највеќе после школа кога ќе си отидам дома и одма да седнам на телефонот, него да фатам да учам. Добро. Јас мислам дека у секој слободен момент кога можам да го фатам, го користам телефонот, биќе најинтересно е. Јас мислам дека многу ги користиме нели медиумите, дури сметам дека можеби во текот на целиот ден, бидејќи нели кога учиме нели како што веќе спомна Филип, ние најчесто ги користиме нели исто така и за нели образовни цели и за нели позитивни нели цели. Јас имам апликација на мојот мобилен кој го мери времето поминато на телефонот и за летниот распуст кога бевме послободни, од прилика поминував околу 6 часа дневно, што е да речеме четвртина од денот и мислам дека тоа е премногу и се трудам да го намалам тоа време. А сега кога имаме обврски, училиште, учење и сите тие работи, околу 3 до 4 часа просечно во денот. Така. Во кој дел од денот најчесто го користиш? Па, кога ќе се вратам од училиште, ако немам некој курс или тренинзи, практично во слободното време кога сакам да видам нешто. Така, дали ви се случува да останете и во доцните часови? Да. Дури да ми се спие, мислам дека ако има нешто што ми го привлекува вниманието, сепак ќе останам да допрочитам, да погледам нешто. Вечерта може да остане Да, особено за распуст кога не треба да станеме рано. Добро. Па кога ќе дојдам од школа и да одморам за време дека го користам телефонот, но всушност не забележувам дека тоа воопшто не ме одмара, туку уште повеќе се замарам со тоа што постојано го користам телефонот и воопшто не можам да ги одморам ни очите ни ништо. Така. И зошто еве го користите мобилниот телефон во такви некои специфични периоди во текот на денот? Да не ви е тогаш најмала контролата од вашите родители? Можеби не се тука по дома, па имате поголема слобода сурфајќи на интернет. Би рекол дека тогаш има, бидејќи сите сме зафатени со обврски, мислам дека тоа е едно од единствените периоди кога имаме слободно време. И нели плюс нашите спијат не може да ни кажат да ги исклучиме телефонот или нешто такво. Одлично размислување. Така. Еве јас ќе кажам ние како ете поголеми, мислам дека немаме рестрикции од нашите, но сепак тоа време ние слободно не сме на училиште, сите се вклучени. И мислам дека тие 6 часа кои што ги спомна се многу повеќе. Несвесно, многу подолго седиме на телефон. Да, можеби во тој период од денот, ноќта, можете да остварите и полесно контакт со вашите пријатели.
Одлично. И кога сме веќе кај родителите, госпоѓа Петреска Камењарова, каде се родителите во процесот на едуцирање и заштита на децата од несоодветно користење медиуми? Како и со што вие како агенција ги анимирате родителите? Па нашата, да речем, поврзаност со родителите по ова прашање оди во два правци. Едната е во делот на заштитата на малолетниците од програми кои што може штетно да влијаат врз нивниот развој, кои што се прикажуваат на телевизија. Верувам дека секој од вас овде ги има видено оние предупредувачки знаци пред почеток на емисии, програма за целата публика, програма за над 8 години и така натака, и за секој од тие знаци си има нели правило. Тие правила ги имаме изработено ние во агенцијата и за секоја значи има правило како телевизиите да ги категоризираат, да ги стават, да одлучат која програма во која од тие категории влегува, и има правило во колку часот смее да се емитува. Зошто е тоа така? Затоа што третиот сегмент, значи ако првиот е агенцијата, вториот се медиумите, третиот сегмент во заштитата од содржини кои што децата не е препорачливо да ги гледаат се родителите, а и вие самите. Всушност знаците се насочени пред се кон родителите, а потоа и кон вас, да можете и самите да оцените дека сте добили информација оти во оваа емисија нешто не е соодветно, нели, а и родителите да знаат. Сега тој знак не значи и дека веднаш мора да им забранат на своите деца да гледаат одредена емисија затоа што не е препорачена за таа возраст. Тоа многу повеќе значи родителите, познавајќи си ги сопствените деца, да одлучат дали ќе им дозволат да гледаат одредена содржина и доколку станува збор за нешто што е можеби непрепорачливо за таа возраст, потоа да разговараат со своите деца. Затоа што најважната работа во медиумската писменост всушност е да се влезе зад пораките, да се влезе зад содржините и тие критички да се разгледаат, да се свати што значат тие. Друг сегмент е од она што ние сме го работеле во делот на медиумската писменост е еден спот, ние го нарековме, го преведовме како Каде е Горан. Оригинално станува збор за германски спот, преведен на поголем број јазици. Оригиналниот наслов му е Каде е Клаус. Може би се сеќавате, го имаше пред повеќе години, доаѓаат, не знам, влегува робокап, кај мајката прашува каде е Горан, мајката го пушта слободно, доаѓа, не знам, некои непристојно облечени девојки, каде е Горан, мајката ги пушта без воопшто да води сметка, и поентата на крајот на спотот беше да се посочи вниманието на родителите, да се насочи вниманието на родителите кон еден софтвер кој што е направен пред повеќе години, се вика Сурфај безбедно, и во овој момент е достапен и на македонски и на албански јазик на истоимената веб страница, кој што родителите, а и вие доколку сакате, може да го симнете на вашите компјутери, и тука е тоа еден софтвер за така наречена родителска контрола. Значи на тој начин вашите родители ќе може да видат што гледате вие, но повторно не за да ве казнат, не за да ви забранат, туку за да ви објаснат што е таа содржина што сте гледали, заедно да се договорите дали треба да ја гледате или не. Зашто, знаете, некогаш некоја игрица делува дека е многу кул да се игра, има многу лајкови и многу шерови. Ама да не забораваме дека некои од тие игрици се всушност несоодветни дури и за возрастни луѓе, има игрици кои што јас не можам да поднесам да ги гледам, не пак да мислам дека се соодветни за деца, ама оној кој што ги направил, си направил, или како е тоа некоја компанија или некои кои што стојат за таа игрица, си прават лажни профили, стискаат лајкови, ја прават популарна игрицата, пуштаат информации дека ова е супер, нели? И така имаме игрици кои што всушност се дури штетни, ги знаете сите примерите кои што се спомнувани во последниве години, а се игрици кои што да речеме вам ви биле интересни или на некои ваши врсници. Значи во медиумската писменост влегува и играњето игрици, од друга страна влегува и одењето во кино, оние знаци кои што ги спомнав дека ги има на телевизија, тие се пренесени и во киното, затоа што дел од медиумската писменост е и филмската медиумска писменост. Ама таа информација пак значи за која возраст е наменет филмот, но тоа не значи забрана, туку одлука свесна дали сега треба да се гледа тој филм или подоцна, и ако се гледа, да се влезе зад содржината на филмот, да се анализира што е тоа. Значи, клучот во медиумската писменост е развојот на критичкото мислење. А критичкото мислење всушност значи тоа. Секогаш влезете зад пораката, секогаш информирате се од повеќе извори. И тоа е улогата на родителите, вака да ги упатат своите деца како всушност да
ги гледаат, да ги користат медиумите, и од друга страна, наместо да одат со стриктни забрани, да додат пред се и над се со објаснување и контекстуализација, што се вели. Слушнавме за тоа колку учениците ги користат медиумите и дека навистина сите ги користат медиумите. А колку медиумската писменост е застапена во образованието и како да се унапреди образовниот процес, ќе чуеме во наредните минути. Слушнете ги коментарите на нашите соговорници од Бирото за развој на образованието и Институтот за комуникацијски студии. Доволен е фактот, бидејќи не само децата, не само помладите, туку и ние возрастните, првото нешто што го правиме на себење се будиме со мобилниот телефон за да видиме што е ново, што се случува. Она што е битно е како пристапуваме кон овие медиумски содржини, бидејќи начинот на комуникација не е ист како што бил пред 10 на 15 години и овие промени, форми на комуницирање предпоставуваат и неопходност за одредени вештини кај граѓаните да умеат да се справат и како да ги интерпретираат овие медиумски содржини. Од прво оделение до 9 оделение, значи низ целиот образовен процес, покрај програмските подрачја за јазик, усно и писмено изразување, слушање, говорење, во зависност секако од оделението, имаме и дел кој што се вика медиумска култура. Тука се изучува таа медиумска писменост. Во средното образование пак има еден интересен пристап кој што не е диференциран како тука во програмско подрачје, туку е даден преку дидактички препораки и сметам дека во овој дел треба малку повеќе, поголемо внимание да се обрне на средното образование. Значи не значи дека ако вие во наставата вклучите видео како да се гледа сончевиот систем, не значи дека на тој начин медиумски ги описменувате целосно учениците. Медиумите во овој случај се користат како дидактички материјал за што ја помага наставната програма. Она што нам ни недостасува е како да се проверат изворите за тоа видео за сончев систем. Односно, дали е тој веродостоен, кој го направил, дали е целосен, дали е направен со одредена позадина или скриена порака што не е вклучена внатре. На прашањето колку ви е важно изјавата на јавната личност, некои високи 70% од младата популација се изјаснила дека исклучително им е важно она што го кажуваат јавните личности. А тоа, да не забораваме, се пејачи, луѓе од естрадата, спортисти, и тоа на некој начин ни кажува колку се тие подложни на она што им се сервира. Се случило да бидам присутна на часови каде што тие донеле весници списани од разен тип, па применуваат информации, па бараат обем на информација во тежина, во длабочина. Па потоа викаат, тука имаме една информација која што е погрешно напишана, тие не знаат интерпункција, пример. Значи некој кој што го работел текстот, не го изработил како што треба. Децата треба да ги водиме кон креативност. Тие треба да бидат креативни. Медиумската писменост, медиумската култура по-конкретно во образованието, се изучува со мал фонд на часови. Поаѓајќи од тоа колку содржините се испреплетуваат низ процесот, убаво ќе биде да најдеме начин како тоа да го подобриме, бидејќи имаме подлога. Не зборуваме дека почнуваме сега од нула. Ја следите првата емисија од серијалот насловен Медијатека. Во првата емисија говориме за медиумите и медиумската писменост. Ученици, можеби ќе ви звучи чудно и невообичаено прашање во што ќе ви го поставам, но дали гледате вести? Сметам дека вестите има податоци кои не се за наша возраст и сметам дека тоа е нешто што повеќе родителите би требале да го гледаат наместо нас. Така, добро. Ајде да ги слушнеме и повозрастните, повели. Се согласувам со тоа што го кажа девојчето, ама мислам дека понекогаш кога нашите родители дома гледаат вести, ние би дали сакаме или не, приморани сме ние да ги гледаме и да добиеме некоја информација од светот, кои не знаеме дали ни се доволно потребни или не. Добро. Па лично многу ретко, но некогаш се случува помеѓу доколку сум на одреден канал, ретко доколку гледам друга програма, па помеѓу програмата да
има вести. Така, а кога читате некакви информации на интернет, гледате видеа, дали препознавате што е лага, а што вистина и на кој начин го правите тоа? Па најчесто гледаме според тоа кој го поставува тоа видео и од каде им доаѓа таа информација и следиме дали пред тоа информациите тие што ги дале се точни и гледаме според другите канали дали го кажуваат истото или има некоја разлика меѓу тоа што го кажуваат. Така, добро, уште некој? Ајде повели. Како што кажа Марија, изворот да е веродостоен е доста корисен знак за всушност веродостојноста на самата порака, но и колку таа е пренесувана, исто јас би го ставил како битен фактор, бидејќи ако често ја сретнуваме од различни извори, тоа поголема е веројатноста таа да е вистината. Добро. Јас мислам дека во денешно време се потешко и потешко е да се раздели лагата од вистината поради нели денеска секој може да направи вебсайт на кој што може да објави што сака. И мислам дека секој човек треба сам да направи своје истражување за да дознае дали е некоја лага или вистина. Така, интересни одговори на ова прашање. Госпоѓо Петреска Камењарова, како регулаторно тело, вие ги следите програмите на радиодифузерите. Дали и колку тие се придржуваат до професионалните начала за вршење на нивната дејност? Па, во основа, како и секоја друга професија и во новинарството си постојат правила и принципи, си постојат стандарди, тие се вклопени во кодексот на новинарството на новинарите на Македонија. Тоа е документот кој што постои веќе повеќе децении и за очекување, како кога одиме на лекари, очекуваме дека нели ќе ги почитуваат стандардите на лекарската професија, така за очекување дека и новинарите ќе ги почитуваат стандардите на новинарската професија. За жал не е секогаш така. Меѓутоа, оно што ние го работиме, а оно што го работи исто така и саморегулаторното тело, тоа се вика Совет за етика во медиумите на Македонија, и многу повеќе нивна работа е во оние случаи кога ќе има драстично прекршување на професионалните стандарди, за тоа да ја информираме јавноста, да му кажеме и на самиот медиум што е тоа што го направил, каде ја направил грешката и по можност, и да посочиме како може да го подобри тоа. За таа цел, ние неретко организираме и работилници и обуки со радиодифузерите за различни аспекти на професионалните стандарди, било да се работи некогаш за тоа како да се известува за родовите, некогаш како да се известува за време на избори, како да се направи разлика меѓу она што е рекламирање за време или надвор од избори и што е информација и така натаму. Една од обуките, да речеме, е за тоа дека во текот на вестите, бидејќи сепак деневните новости често пати знаат да бидат и многу сурови, тогаш кога ќе донесат уредничка одлука да емитуваат нешто што може да ја вознемири јавноста, навреме да дадат и предупредување, за да можат родителите да одлучат нивните деца да не ја проследат таа содржина, а може би самите да одлучат дека нема да се вознемират себе си со тоа. Значи, она што мора постојано да се прави, за да можеме ние сите како граѓани да бидеме свесни за тоа дали медиумите не известуваат согласно професионалните стандарди или не, е да се информираме секогаш од повеќе извори, како што река пред малку, да водиме сметка за веродостојноста на изворот, доколку сметаме дека, доколку утврдиме дека нешто е погрешно или нешто е навредливо, да се обратиме, например, до саморегулаторното тело или до нас како регулатор, значи да покренеме, на некој начин покажеме граѓанска иницијатива, без оглед што станува збор за тинејџери. Сите можат, нели, да се обратат и сите имаат право на став и тоа е поентата на медиумската писма, значи да се обратат, да побараат, можеби да се направи анализа на некоја програма и секогаш да бидеме свесни дека технологијата се менува, како што покажа, да речеме, овие 20 и кусур години некаде од крајот на 20 век, како што се менува технологијата, така се менуваат и начините на кои што ги користиме медиумите и начините на кои што тие влијаат врз нас и врз нашиот живот. И во таа смисла би сакала само да парафразирам една реченица од еден футурист, Алвин Тофлер, кој што велеше дека за да се биде писмен од прилика, за да се биде писмен во 20 век, требаше да се знае да се чита и да се пишува. За да се биде писмен во 21 век, треба човек да се оспособи да научи, да се одучи и одново да научи. Значи, само затоа што сме научиле како да користиме одреден тип на медиум или одредена медиумска содржина, тоа не значи и дека за секогаш сме ги научиле тие работи. Имаме нови појави, имаме нови медиуми и секогаш треба да бидеме спремни одново да го преразгледаме тоа што го знаеме.
Така. Одлична поента, секоја чест и ви благодарам за вашето учество. Ми останува само да ви се заблагодарам за учеството. Навистина ми беше чест и задоволство што ни бевте прв гостин во нашиот нов серијал Медиатека, токму во првата емисија. Да, и јас ви благодарам многу за можноста да се сретнам вака директно да зборувам со млади луѓе, затоа што ја немам секогаш таа можност, а знам дека тие се оние кои што најмногу од сите нас сега треба да знаат и да ги учат овие работи, иако медиумската писменост е учење за цел живот и за сите возрасти. Така, верувам дека им беше задоволство и на учениците и успеа да научат многу нови работи токму од вас. Ке ви заблагодариме и вам ученици за тоа што активно учествувавте во оваа дебата и бевте во првата емисија на Медиатека. Вам, почитувани гледачи, ке ви се заблагодарам за вашето внимание и довидување до следната емисија Медиатека.